Владата на Унгарија започнува програма за стипендија за високо образование за унгарски млади луѓе кои живеат во диаспората. Петар Сијарто, министерот за надворешни работи на оваа земја, рече дека од септември следната година до 1000 млади Унгарци кои живеат надвор од земјата можат да студираат на унгарските универзитети преку оваа програма. Целта е да се зајакне приврзаноста на овие млади луѓе кон Унгарија и кон унгарскиот идентитет. Студентите може да аплицираат за додипломски, магистерски и докторски курсеви, пошто очекуваат младите да се вратат на работа и да организираат работа во заедницата за 2 години, да помогнат на заедницата што живее далеку од Унгарија, да помогнат на унгарската култура, унгарскиот јазик и зачувување на унгарскиот идентитет. Апликантите мора да се обврзат да и помогнат на локалната унгарска диаспора во работата во заедницата најмалку 2 години по дипломирањето, или ако тие одлучат да студираат на англиски, да полагаат барем средно полагање јазик на унгарски како странски јазик по завршувањето на нивните студии. Стипендијата е отворена за млади над 18 години кои се унгарски државјани или имаат унгарски корени. За да ја добие стипендијата, апликантот мора да положи приемен испит во избраната високообразовна институција. Апликациите за програмата за стипендии за високо образование во диаспората се отворени до 24 јануари 2021 година.